Во тек е уписот на првачиња за учебната 2017-2018 година во основните училишта во Кичево на македонски, албански и турски наставен јазик. Во трите градски основни училишта Кузман Јосифовски Питу, Доктор Владимир Полежиновски и Санде Штериовски секојдневно се врши обсервација на идните првачиња од страна на стручните служби. Како и секоја учебна година, Основното училиште Санде Штериовски од Кичево почнува со запишување на деца во прво оделение. Законската регулатива предвидува запишување на овие деца во месец мај, значи од почетокот до крајот на месец мај. Ние сме стигнати некаде на половината од запишувањето на учениците. Во Основното училиште Санде Штериовски наставата се одвива на три наставни јазици, на македонски, албански и турски наставен јазик, што значи дека запишувањето важи и за сите три етнички припадности. Многу е битно да нагласам дека претходно треба родителите да доаѓаат во училиштето и да се сретнуваат со нас во стручната служба, да закажуваме термини и после тоа да ние ги повикуваме на закажаните термини, доаѓаат заедно со своите деца и вршиме обсервација на истите, односно ги испитуваме предзнаењата на децата и веќе дефинитивно регуларно ги евидентираме во нашата евиденција и документација. Во прво одделение ќе се запишат сите деца кои до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години, односно да се родени 2011 година, како и деца родени до 31 јануари 2012 година по претходно барање од родителот и добиено позитивно мислење од стручната служба во училиштето. Запишувањето трае до крајот на месец мај.